дека Господ ги спојува добрите луѓе со добри мисли и слични души. Токму и затоа, вкусот на традицијата е денеска овде во Мариово, на покана од нашата постојана соработничка госпоѓата Љубица Петреска, председателка на Мајка Традиција од Прилеп. А тетка Љубица, Господ здравје да ти даде секогаш да ги собираш сите овде и на другите места како и досега. Секако останува традиција овде на овај ден, на ова убави... На Иван ден. Да. На Иван ден. Дојдовме токму на овој празник да го прославиме заедно во овој манастир, да се ги расположиме нашите души, ама да си посветиме внимание на традиционалната кујна за Иван ден. Денеска ти ки ни направиш едни традиционални иванденски колачиња или кравајчиња. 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 Објасни ни нешто за тие кравајчињата, која е традицијата и што останало. Постоела одамна и ќе постои. Кравајчињата биле за Иванден, кога дечињата си ги сипеле во своите дворови, па во комшите си оделе, па си збирале, таков бил дено. Па брашненце ќе му даво едно тепсиче, па во ѓумче парички му пуштале. И си петаја небо, ја не имаш, брат Свети Јоване, и така круг си правеле. И мајките среќни, кој ќе си дојда од ручекта дечињата, па му меселе овие кравајчиња, па ќе му дела помали, ќе направи за сите дима, дури за мажо да има во кравајче. Да. Кравајчињата со шекерчиња. Со шекерчиња. Сега ќе ги направиме, ќе си одиме јас и ти на местото каде што ќе си ја снимаме емисијата, да им прикажеме на нашите гледачи како се приготвуваат иванденските кравајчиња. Традицијата за Иванден. Ајде! Сега дојдовме со тетка Љубица на светото место пред манастирот Свети Илија во непосредна близина на селото Витолиште Мариово. Тетка Љубица, кажете ми ја целта за која што се собравме овде на денешниот ден, на Свети Иван, Иван ден, и кој се е присутен овде на чествувањето на Иван ден? Значи, денеска ни се присутни сите жени од Прилеп, гостите од Новаци, и значи сакаме да ја дајме, да си ја покажеме нашата традиција, убавина, која денеска на Иванден во Прилеп ја прават и битола. Што се приготвува на Иванден? Која е традицијата во овој крај? А посебно еве и во Прилеп, и во Новаци, и во Мариово. Што вие жените правите на овој ден да го одбележите овој празник? Ако кажам дека посебно во овај ден, децата се радуваја во времето. Зошто? Децата, па еве, ги молевме внучината да ги земиме, ама вика што ќе правиме ние таму. Си се збира дечина, ќе си игра оро, па среде си клава ѓумче, па си клава нешто тепција или земјено, мајките, и тие игра околу то и ода во семействава. И ќе му влеза во дворот на мајките. И ќе му пе. Таја не, боја не, имаш брат Свети Јоване, умтеши, умтеши, умтеши помаглата. Помагла, помагла, помагла ситна роса. Пороса, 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 момабос. Играле момите крај манастира, калуѓер гледа отеѓерина. Бил многу весел ден и сакавме овај ден да си го прославиме генерацијски сите овде заедно, да се видиме ние во времето тоа што сме го правеле, е сега на старите години, на средните години, ова да го покажеме. Браво, јас ви благодарам многу затоа што емисијата Вкусот на традицијата е посветена не само за вас, за следните генерации, да остане кај нив што сме правеле на Иванден. После сето тоа, мајките од тоа брашно што ќе си го собера, од тие пари што ќе си ги собера, масленце му тура се, ќе му го меса, убавите кравајчина, иванденски ги викавме на Иванден. Значи така. Кравајчина со шекерчина. Значи денеска ќе ги направиме кравајчињата со шекерчиња. Баш денеска што ни ги прави нашите мајки. Иванденски, иванденски,
И вие сега ги правите за вашите внуци, па да, и аз ги почвам за мојата внука да правам. Специално само за вас, почитувани гледачи на емисијата Вкусот на традицијата, имаме ексклузивна чест да го проследиме адетот и обичајот на приготвување на иванденските кравајчиња. Што се е потребно да се направи иванденско кравајче? Треба килограм брашно, млака водичка ни треба. Ни треба малку шекерче, малку солца, сода бикарбона. Во едните, надве ќе ги поделиме, ќе клајме и какао. Добро. И во овие кравајчиња се клаваме цеден протокал и рендан лимон. И сега малку ќе го смешаме. И минатото, и сегашноста. И од овие шекерчиња, најгоре, после, ќе ги наредиме шекерчиња да се радува децата. Добро. Ама и стариве се. Ајде, Господ, нека ни е на помош. Да сме здрави, живи сите. В година го правиме нештото, да ви кажам, уште поубаво. Значи, си тураме малку солца. Малку солца? Малку солца, една рака шекер. И уште една. Да биде поубави. Е, така малку и вие... содичка бикарбона. Еден прстофат сода бикарбона, да, сода бикарбона. И една рака. Е, сега ќе си туриме и масленце. Колку? 2 децилитри масло, толку собира чашата. Да ви кажам, ние... А, филџан, може филџан и нешто, или филџан. Добро. Имаме ноже таму. Да. Еве, вака ќе го изцедиме, тој нема ништо, да дај многу убав вкус. И кора од лимон? Да, кора од лимон, а овај цел ќе го изцедиме. Да ти нарендам јас малку лимон? На брзак. Ајде. Нарендам. Ајде, ти. Значи, покрај сите состојки, ако нема квасец, нема да биде тоа што треба да биде. Така, колку квасец ставаш? Квасец пола ќе клавим. Пола коцка, свеж квасец? Брашно пола коцка, затоа што има сода, бикарбона во него, тоа си е традиционално. Добро. Значи, 20 грама свеж квасец ќе ви биде потребно. И водата најчесто оди на 1 килограм вода, на 1 килограм брашно, половина литар вода, меѓутоа вие ќе ставите 4 децилитри затоа што не знаеме брашното колку ќе впие. Секое брашно, а има и масло внатре, има и масло. Тестото дали треба да биде тврдо, меко, средно? Средно, средно. Средно. Ако е тврдо ќе биде многу тврдо кравајчето, ако е помеко така по зајадење поројто. По пуфкасто, да, така, пуфкасто. Значи, од ова тесто ти ќе направиш 2 различни кравајчиња. Едно со шекерчиња со бомбончиња, а една мустра со какао. Веќе е при крај. А дали го оставаш тестото да стасува? Малку. Или додека ги работиш, оно ќе си надојде? Да. Малце, 5 минути ќе го ставиме, ќе ги направиме, после тие ќе скисне. Кравајчината ќе скисне. А, кравајчината пред да се печат. Ќе го печем ова во фурната на дрва, натре. Да. Да видам тестото сега како. Да, и готово. Значи, што не се лепи, готово го оставаме. Малку да одстои. Тестото е готово, мора да се намачка малку со масленце. Со масленце. Да, да не пати коричка. Да се одстои во ванглите. Добро. Ето. Ето, нека си постои малку. Вака со една салфетка ќе си го покријаме ние, нема потреба, ти одма го работиме. Добро. Ете. Вака. Тетка Љубица, 10 минути помина тестото. Да. Ти е веќе готово, да, нели? Да. Е, сега те повели да ни покажеш како понатаму се приготвуваат. Сега тестото ни е готово. Иванденските кравајчиња. Ние на ова мало во тарунче си земаме ножето и си сечиме за секој кравајче. Али прво ќе си го подмачкаме каравајчето.
Како во кое ќе печиме? Како го вика? Па ова плехче, еве да го викаме. Не многу, не да многу. Намасти. Да, многу малце за да се одделува. Си земаме тестото. Колку тесто за? Па да го видиме, ова е не. Како ама вака сега. Тие кравајчина некој сака да биде поголеми, некој помали значи, да најме. Значи ова е поголемо од едно јајце, како крушка е. Да, е. Така. Да. Па една рукохват човела, една рака так. Да па, е. Да, една рака. Рака. Тесто една рака. Тесто една рака. Е, вака сега. И сега си земаме две вилушки. Значи правиме топче. Колку да биде дебело? Половина па прст. Е, па е. А? Половина прст. Не, може е. Да биде помали. Добро. Значи тука е по вкус, некој сака помали, некој поголеми, сега си земаме двете вилучи. Еве вака. Значи се прави крст. Па и крст и ружа и срце се прави. Кој со си сака, да, е вака да изгледа на кравајче. Добро. И сега? Е сега на кравајчето си клаваме од чекрчињата. Ќе клаваме прво тука добро да го направиме. Еве добро. Прво, значи едно во да, средина. Да, во сите бои ќе му клаваме за да се радува децата. И ги ставаме во да лехчето за печење. За печење. Да. Ајде да ги сега наредиме. Сега си земаме думко. Еве, јас ке ти дадам. Како? Колкава големина, колкава ќе се испече. Да. Не треба значи, то... да, да го наполниме да овој плех, а потоа ќе ги направиш и тие другите со какао, да видиме како се прават, не ли? И модерните и... А, ти приготви и модерни. Сега е спојуваме минатото со сегашноста, да биде и некогаш, ама и сега што правиме. И сега. Се... Да. Со две вилушки тоа се прави. А може ли да ги ставиме во тавчето и ја да ги редам бомбоните? Може. Ете, јас и ти двете. Да се помагаме, да. Е, сега добро овај начин ќе го земиме. Па комшиската вака ги праеше некогаш. Аха, без двете вилушки. Без двете вилушки. Добро. И тоа многу го се преми. И уште едно ќе ни остане. Еве, јас ќе ти дадам тесто. Да. Повели. Многу убаво така нешто. Ете. Значи, и со едната вилушка може вака и тоа си се дупи за да си се изврија. Ете, на надвор, за да се шири кравајче. Па ние додека ги направиме и другите ова, овие веќе стасаат, да, тетка Љубица. Е, сега, да напомниме, ова се клава на топло. На топло е, имаме сонце денеска. Во кујната ќе се однесе, таму е топло. Добро. Се, е, ајде да ги видиме сега другите. Ќе се скисна тие на топло. Еви и овде си имаме на топло. Еве, тетка Љубица ме коригира, вика, покажи ги. Да. Ове се специфично кравајчина на Иван ден. Сега ќе ги направиме шарените кравајчиња, поинакви малку помодерни, што вели тетка Љубица и од старовремските, и од овие сега на овој начин иванденски колачиња. Од истото тесто, тоа е за кравајчина, го поделувам на два дела. Добро, добро, повели. Добро. Сега во овај дел го насекуваме малку и клаваме малку какао. Да го обоиме тестото. Да. Да. За да дојде нешто поразлично. А, вкусот е подеднакво исти, само се али, тоа се формата и убавината, да, да. Поинаква форма да и поинтересно за малите деца. Значи, имаме чест овде да снимаме емисијата Вкусот на традицијата токму во дворот на манастирот Свети Илија и пред ова дрво што е старо 200 години, да, чинар. Доволно му е тоа или уште ќе треба? Какао? Да. Добре. И сега? Ајде,
Adriana. Ajde. Što treba da pravim, tetka Ljubica, tako? Dolgi. Ajde, dolgi da pravim. Ajde, dvete. Koliko da se debeli, tetka Ljubica? Ja se istančam, ali formata da mojde. Dobro. Znači se pravat? Da. Rolačinja, vaka naraka. Malko podolgi treba da ga napravim, ne li? Če se izdolži, ako će postati, da ga napravim drugi tepije. Dobro. Čim odstoji testo, to poće se... Dobro. Evo, tako. A ovije svega, si ti pravim, kako što si belja. Ебе сега го направивме и белиот дел од тестото и кафениот дел од тестото. Значи направивме вакви ролачиња кои што се дебели колку еден прст и долги, некои подолги беа, некои пократки. Меѓутоа ќе ги скроиш, тетка Љубица. Ајде да видиме сега како ќе ги направиш. Да, тоа е нешто уникатно. Прво уште еднаш ка се расукува. И за јадење. Добра. Да. Значи се спојуваат белиот и кафениот дел. Да. И добро, потоа што се прави? Еве бака. А се завиткува како плетенка? Да, како плетенка. Се сукаат една во друга? Еве бака, еве бака. Добро, и сега? Сега дојдуваме вака. И одавде сега овај крај го ваќаме и го изнесуваме овде. И ова ќе си го закрои. И ова како цветче си покажа. Како цветче. Ајде сега јас да ги... Ки ги редиме тука, тука ки ги редиме. Ајде. Ајде. Еве го и второто. Ете така. Ке си го... Ете се најавни, то треба убаво вака. Од оздола да излезе. Од оздола, да. Ете, еве. Да. Еве едно кафено, едно бело. Да. Само мора да биде малку понадалеку, да не се зафаќа да биде... Отике стаса, не ли? Да, ете. Еве ги овие гледа колку стаса веќе. Да, да. Шекерчиња, вакрим се става шекерчиња. Ете така. Еве вака. Ајде. Значи шекерчињата се симбол за Иванден, да, не ли? Да, симбол на Иванден, да. Ете. Готово. Ова е на вистина убавина, сензационално. Ке одиме сега во фурната. Драги мои, вака изгледат испечените ивандански колачиња, кравајчиња од рацете на тетка Љубица, специјално само за вас и за вкусот на традицијата. Овде сите присутни гости кај манастирот Свети Илија, значи нашите драги пријателки од општината Новаци и од Прилепот Мајка Традиција ќе ги вкусиме овие ивандански колачиња и ќе си ги запееме иванденските песни. Ајде сега да го пробаме. Еве вака изгледаат овие и овие што се помодерните. Да си пробаме сега едно. Само да пробаш да видиш да касниш да пораснеш. Ајде, уште ли да пораснам? Благодарам. Твоите очи лено мори, црни черешови се. Дај ми ги на мене,
јас када ги изедам. Леле, колку е убавам. Мерак, лено мори, мерак да ми помине. Севда, лено мори, севда да ми излезе.